На наше огромно задоволство оваа година Штипско културно лето ќе има големо отварање на големата сцена во Домот на младите, имено на 29 јуни во 21 часот ќе има отварање со Банкрот Блуз Бенд или поточно групата во која што членови се Гуру Харе и Сашо Гиоговгиш. Влезниците се веќе пуштени во продажба и изнесуваат 100 денари, а на врата влезниците се 150 денари. Воедно би сакала да информирам јавноста дека освен на станите на Штипско културно лето, за кои што можат сите граѓани да се информираат на фан страницата на Домот на младите на Facebook, имаме и други настани кои што се во продукција на Домот на младите, а тоа се две театарски представи. Едната е Русото перче, која што ќе биде со своја премиера ова во недела во 20 часот, а другата представа е наредниот четврток, т.е. на 6 јули, исто така со почеток во 20 часот, каде што еден наш член од драмското студио ќе има своја монодрам. Значи ги поканувам сите граѓани најпрво да дојдат на отварањето на Штипско културно лето, а потоа да ги посетат и останатите настани кои што се во Домот на младите, а кои се исто така во склоп на овој настан.